На денешен ден, 2 мај. 1519 година. Почина италијанскиот сликар, вајар, архитект, инженер, пронаоѓач и мислител Леонардо да Винчи, еден од најголемите умови на Ренесансата. Направи релативно мал број слики, од кои најзначајни се Мона Лиза, Богородица во пештера, Света Ана и Тајната вечера. Тој се интересираше за физиката, астрономијата и хемијата. Работеше и на справа за летање. Го напиша Трактот за сликарството. 1860 година. Роден е еврејскиот писател Теодор Херцл, основач и теоретичар на модерниот сионизам, кој се залагаше за основање еврејска држава во Палестина и го разработи концептот за таа држава. Тој во 1897 година е избран за прв претседател на Светската ционистичка организација. Негови познати дела се Еврејска држава, Стара нова земја и други. 1903 година. Во селото Смилево, Демирхисарско, почна Смилевскиот конгрес за Битолскиот револуционерен округ на ТМОРО. За претседател на конгресот беше избран Даме Груев. Мнозинството на конгресот се изјасни за кревање востание. 1949 година. Во Струмица е формиран Народниот театар Антон Панов. Во театарот беше изведена првата претстава Бегалка од македонскиот писател Васил Илјоски.